Иако беа најувани големи дождови кои што навистина ќе помогнеа да газ да се изгаснат дел од пожарите кои што нели пустошат ни за голем дел од Австралија, сепак нема ништо од тоа. Дожд врни само во близина на Мелбурн или во дел од државата Викторија, но сепак онаму каде што се големите пожари во Нов Јужен Велс, нема никаква најава од дожд кој што навистина доста ќе помогнеше. Премиерот на Австралија пред ден два конечно го активира резервниот состав на војската, околу 3000 луѓе, и конечно се вклучија и авионите на војската, каде што навистина овој пат доста помагаат да нели да се изгаснат пожарите, но сепак затоа што се работи за големи површини, тешко дека тоа ќе се случи за брзо време, но сепак граѓаните се револтирани од одлуките на власта кои што се задоцнети, а исто така голем дел од пожарникарите и тоа како се обраќаат со погрешни зборови кон премиерот од Викторија, државата во Австралија. За Тера телевизија, Агим Джела.